Добар ден, Роберт, почитувани гледачи, голем поздрав и до вас. Овде завршува Здраво Македонија, не започнува нашата отворена програма и ве поканувам на 4-часовно дружење со многу гости и со многу интересни теми. И така понеделнички да започнеме како што треба, со оглед на тоа што нели ако сте имале пак посебно добар викенд, понеделникот баш и не ви е најубав и најпозитивен ден. И не ви е некако тен за работа, но нели мора да се почне од некаде, почетокот на работната седмица е од понеделник и затоа верувам дека на сите ви недостигаат убави мисли и убава енергија и затоа сме денеска тука да ги пренесеме овде преку етарот токму до вашите домови и до вашите срца. А имаме и одлична тема за вас. Оптимисти наспроти песимисти. Да, ќе се тргнеме малку од политиката и од сите оние политички случувања и да се осврнеме малку кон по битните работи во животот. Како вие се чувствувате, како вие гледате на работите, дали кога имате, не знам, проблеми, нешто лошо, па гледате да најдете таа една добра работа па да се фатите за неа, дали носите розови на очари, може би не носите розови на очари, дали има нели луѓе кои што се навистина песимисти, всушност кои што за секој проблем мислат дека готово е крај на нивниот живот, тука завршуваат сите убави работи, дека никогаш повторно повеќе нема да им се случи нешто добро. И така натаму има и реалисти кои што се гледаат реалната ситуација, понекогаш се песимисти, понекогаш се оптимисти, но затоа нели вие ќе се јавите и вие ќе си го кажете вашето мислење. Една многу интересно истражување кое што читав новиве, поврзано со понеделникот, е тоа дека до 11 часот во понеделник луѓето не се смеат. Е, сега мислам дека време е тоа да го смениме, затоа што е веќе нели 10 часот, а на нас не се потребни насмевки во било кое време од денот и било кој ден од неделата, не мора да биде понеделник. Затоа ве поканувам да се дружите заедно со нас, со мојата колешка Билјана Дебарлиева и со нашите денешни гости, кои што ќе ви ги представи токму таа. Биле, добар ден. Да, поздрав и до тебе, Елена, заедно јас и ти денеска во овие следни 2 часа ја отвораме отворената програма на Канал 5 и ќе бидеме се до 12 часот заедно со нашите гледачи. Да, убаво кажа, позитивната мисла на смевката нека бидат водилка во текот на денешниот ден за сите оние кои што се со нашата програма, бидејќи ние овде во студиото уште од рано наутро сме со насмевка на лицето. И нашите денешни гостинки, прекрасните дами кои што ни прават друштво и со кои што ќе обработуваме денешната тема, исто така позитивни, расположени ни пристигна овде во студиото заедно со нас за да ја упатиме позитивната енергија преку малите екрани токму до сите наши гледачи. Велат како ќе ви биде во понеделник, така ќе ви биде и целата работна седмица, затоа направете нешто за себе, насмеите се, позитивно размислувајте, ширете позитивна енергија и се ќе биде добро и онака како што посакувате. Ете, си ги представиме сега и нашите денешни гостинки. Веднаш до мене е Снежана Билко, мотивациски говорник. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добре ве најдов и благодарам на поканата. Така, така, имаме убави нешта за кои што ќе разговараме, а веднаш до тебе, Јелена, е госпоѓата Атина Саздова, која што е волонтер во Борка. Добре дојдовте. Добре ве најдов, ви благодарам. Еве, добра дојдовте на вас, дојдете навака да се гушнеме, кажете ми како сте. Добре, супер, супер. Госпоѓатина, вие не сте прв пат тука, нормално не, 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 сте расположена. Не, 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 тама работа. Сме ве слушале, многу знаеме за вас и мислам дека вие погодивме темата, така? Точно. Точно, баш таа тема е најдобра и за разговор, мислам, веќе во месец октомври, кој што е месец, кој што го обележуваме, тоа е светски месец за карцином на дојка. Сепак има многу да се зборува, значи за тој, за таа тема. Ако ја почнеме, верувате, саати, саати ни треба да зборуваме, зашто проблемот со карциномот веќе е многу голем, многу болни луѓе, на многу луѓе им е потребна помошта, така да ние во Борка несебично се даваме да помогнеме на секој, не зборуваме само од карцином на дојка, туку сите карциноми. Но мислам дека и најважно е што ширите оптимизам, некако многу што ми се најдоа. Да, да, реченицата. Да. Епа, оптимизмот е тоа што и мислам дека најмногу им треба на заболените. Така. Јас кога ќе одам на онкологија, значи ние си го викаме наш баш терен тоа, и кога ќе влезам таму и кога ќе ги видам луѓето што примат хемотерапија, а е пред 17 години јас бев таа. Многу им е важно да слушнат човек што тоа го поминал. Сето тоа што ќе го кажам јас или друг ќе им го каже или ќе прочитат од нашата еве брошура нова што ја имаме сега што ја издадовме и куп други брошури, тоа некако се прима на друг начин. Друго е кога ќе разговарат со човек што поминал низ тоа. Борка како постои веќе 10 години,
Значи, на 1. октомври ни беше Розовиот карван, на кој што околу 2000 жени дојда од сите градови од Македонија. Сите беа облечени во розе маечки. Дечињата, 70 дечиња имавме, ја направија розовата панделка, значи облечени и тие беа во розови маечки. Така да таму, во тој момент се ширеше една позитивна енергија, многу пријателства, значи тогаш се случуваат, доаѓаат жени кои што прв пат доаѓаат на тој розов октомври, тој карван, значи. И мислам, сето тоа е убаво. Сега ни следува на 24. 10. национална конференција, значи, на која ќе биде во Александар Палас, ќе имаме доста добри гости, меѓу кои е Жозеф Глигоров од Франција, тој е познат онколог. Со тие предавања, мислам, и тие жени што доаѓаат на тие, значи, се едуцираме и ние, а едукацијата наша во Борка трае овој цел месец, значи се оди во 6 градови, со тоа што со онколог е, со нашиот тим, имаме и психолог, лекар. Да. Гледаме да ги едуцираме луѓето, значи, поготово, значи, кога болеста се враќа, кога метастазира, како да се однесуваат, што да прават. Сепак треба на сето тоа да гледаме позитивно. Да, секако имате многу активности за кои што ќе зборуваме, нели, и во продолжение. Многу. Но многу ни е важно и многу ни е драго што денеска ќе го споделите и вашето искуство. Да. Затоа велам, нели, дека ви се погоди темата, затоа што, нели, кога сме на дното, како викаат народски, кога имаме многу проблеми, без разлика дали за психички или здравствени проблеми, тогаш човекот многу учи и тогаш човекот многу созрева. Да. И тоа е школа за тоа те прави да бидеш појака. Да се бориш, так, да гледаш позитивно, да се смениш во позитивен. Јас мислам, болеста ми направи да се смена многу. Многу. Јас Но некако и да ги согледате работите, нели, од по-убавата страна. Да. Еве и Наташа, се знаеме, таа ни беше наша гостинка во Борка. Так, Билјана ќе ја представи. Ајде, Биле, повели, имаме уште една гостинка во другиот дел од студиото. Гостинка која што ја очекувавме, да, гужва во сообраќајот рано наутро. Добар ден, Наташа, и добре ни дојдовте. Да, гледачите добро ве знаат. Е, сега темата ни е, да, може и микрофонот, оптимисти и песимисти. Дали гужвата во сообраќајот рано наутро, оптимистот ќе рече, па добро, гужва е доцна, мама ќе стигнам, ќе се снајдам, а песимистот ќе рече, ете само мене ми се случува ова, лоша среќа имам, во право ли сум? Како добар вие размислувавте утрово? Мене сообраќајот не ми причинува никаква, значи, сметнја во возењето, пошто возам многу добро и многу брзо и се снаоѓам во сообраќајот, но имам добра причина што каснам, затоа што вчера беше на ќерка ми роденден. Еве, ви донесов и среќен да е роденденот, да, ете така, да, благо имаме данес ова утро, да, ние во канал. Вчера ми беше, да, среќен ден, така да, 19 години беше мојата ќерка. И она ме разбуди пред одам на факултет, мамо, да не закаснеш. Порано она беше против да искочам на телевизија, но сега веќе ме буди за да дојдам. Така да оптимизмот го префрлив и кај неза и кај сите, и кај многу луѓе, кои што треба да бидеме оптимисти и повеќе со љубов да ги сваќаме и проблемните и сите работи. Да, токму така се согласувам. Опа, нешто ќе се изненадам. Дај Боже, нека е нарно. Отидоа лажиците. Да. Пред да започнеме, Ната, нека ја среќен роденденот на ќерката, да е жива и здрава, нормално и секогаш расмејана и среќна како нејзината мајка. А пред да отвориме темата, јас би сакала бибе само тука ако може во кујната, затоа што имаме многу работи и ќе ве почастиме сега нешто од госпоѓата Атина која што подготвила. Па не знам, многу работи, господи Атина, што подготвивте денес? Кај да кажете вие, пошто се е тоа домашно? Мене ми е мана, значи... Готвењето. Не, мана. Јас уживам, значи, се што правам дома, правам со љубов. Значи, потекнувам од семејство, јас сум струмиченка по потекло. Значи, раснев со 4 тетки, со баба прекрасна и го носам незиното име Атина. Уште мала ме учеше да готвам. Морам да ја спомнам, таа ме воспитуваше, мајка ми одеше на работа. И уште од 6 одлење мајка ми имаше здравствени проблеми. Од тогаш почна, ај бабичка така, ај бабичка вака, знаеш, и таа имаше проблеми. И од тогаш, верувате, зашто и млад пензионер станав, сепак во кујната, кога нема в други активности, најсреќна бев, да ви кажам, и сега. И знам да правам многу, мислам, сакам количински, зашто па и се омажив во... Влегов во едно семејство, кај што имав 3 золви, сите во некоја заедница, свекар, свекорва, сите тука на куп. И така мораше повеќе, зашто да не, за некој нема.
Така функциониравме. И затоа малку знам да претерам. Знам да претерам, си знам. Сите е убаво и подготвено и направено, но и многу убаво декорирано, како што ни го донесовте ми со овде кај нас. Уживам, значи, да. Тоа ми е слабо. Може претерувам, рекова, ама сакам. Јас мислам дека сепак љубовта е овде во прашање. Да, да. Не е ни секор, ни секрва. Не, не, не. Имам многу повеќе, што има големи фамилии, па не знаат да готват. Значи, вас и љубовта и оптимизмот ве натера да сакате да готвите. Така, може ли госпоѓатина да ни кажете што точно имаме за да се ги послужиме нашите гостинки сега? Погачата, само ќе ви го кажам основниот рецепт за тестото, зашто јас кога ќе почнам да правам, тогаш креативността се буди во мене. Не гледам да биде ваква или таква, сум видела на интернет. Јас почнувам и тестото, работам со тестото. Што ќе успеам, тоа ќе направам во моментот. Значи, овде, ако збориме за кило брашно, јас ставам пола кило млеко, малку вода, 20 лажици зејтин, две парчиња квасец стазе, предходно го стасувам квасецот со шеќер, со сол. Сето тоа стасува. Јас викам тестото да биде како уфцето наше, меко, кое ќе си го фатиш така, да биде поубава, помека. Ово е некој рецепт, да ви кажам, лично мој, јас на едно место јадев, кадаив, поинако спремен, а јас ово така, дома, моје, не знам. Ваша крем, кремот, се гледа што има, значи, овде од оздоле е кадајфот, има оревчиње, има суво грозје, кремот, и од озгора шлак пена, а сладкото ми е слабост, јас спремам сладко. Се, ако почнем да ви донесам тука, имаше 10 врсти на сладко. Сега има 4. Многу ќе ни дојдеше така, благо од рано наутро, така, да, вака е добро. Да не претеруваме со шеќер, ние борките не треба да јадеме шеќер. Ама и никако си вие во знакот на розивото. Е, да. Ова не е случајно, сепак, така? Сепак, тоа е ради, значи, месецот, рековме, октомври, кој што розито ни е, ме гледате и панделката, кој што е наш знак за препознавање. Така. Тоа е, сепак, уживам, уживам, едноставно. Ова од што е, само да кажем, од што е сладкото, значи, и да се послужиме. Ова е од портокал, ова е од зрела смоква, ова е од зелена, ова е од кајси. Ајде, ако може само камера да види колку е сето тоа убаво и колку убаво мириса, јас се налепив тука веќе. Биле сега ќе ви донесеме. Да се почастиме. Да пробаме она што го подготвила госпоѓатина. Да, и можеме, нели, заеднички овде да си седнеме, да си ја почнеме темата оптимистите нас против песимистите, да, вие си и да почнете, биле? Малку, нели, и песимистите да го сменат ставот и мислењето и малку поубаво да размислуваат. Токму така. Вие може да почнете, а ние тука само имаме малку кратка работа и веднаш доаѓаме кај вас. Снежана, вие сте мотивациски говорник. Некогаш велиме дека некој кој што е во наша близина, дали во обкружувањето, дали во семејството, потребно е да ни каже добра мисла, убава мисла, позитивна мисла. Така. Меѓутоа и мотивациските говорници така се нешто кое што навистина ни е потребно во ова денешно време и во овие моменти, да не охрабрат малку и да ни кажат како да чекориме низ животот понатаму. Така е. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Навистина штета што сум на диета, меѓутоа ќе пробам само од сладкото, од смокви, бидејќи навистина изгледа совршено. Да, јас сум мотивациски говорник наназад година и пол. Се занимавам со мотивација, со инспирација и сето она што спаѓа под мотивациски говорник и лайф коуч. Меѓутоа, јас сум некој кој што бил во една тешка духовна состојба. Зборуваме за моето ментално здравје, кое што беше нарушено во една, да кажам, поголема доза. Така што од тој аспект, значи, од тој аспект денес можам да зборувам како некој кој што бил во еден контраст подолг временски период од својот живот. Така што мотивацијски говорник, за да станеш, треба малку да почувствуваш и оној неубавиот дел. Да. Вела дека некои мотивацијски говорници стануваат од фрустрација, а некои од инспирација. Во мојот случај беше фрустрација. Кај некој е само инспирација, доаѓа оној инспиративен момент, се инспирираат од било кој други мотивацијски говорници. Меѓутоа, кај мене беше она другото. Така што се обидувам на луѓето да им го принесам сето моје знаење кое што го имам. Така, и дело и од личното искуство, така, кога веќе ќе пренесете дело тоа, уште подобро, нели, само го прифаќа. Само од твое лично искуство, да, можеш да даваш совети, упатства и препораки. Така, веројатно беше поинат, да, моментот, дали ќе се затворите во себе, така, и ќе мислите само на лошо или пак ќе свртите нова страница, продолжувате понатаму, да, не позитивно. Не беше дали, тука јас веќе доживеав некој контраст, тоа ќе биде објавено
многу скоро јас мојата книга Кајдајк излезе, ќе бидете поканети на промоција, така што ќе можат луѓето да сватат како јас станав мотивацијски говорник. Така што нормално, значи може би постојат луѓе, меѓутоа лично јас немам сретнато мотивацијски говорник, зборуваме за оние светски мотивацијски говорници американски, бидејќи од таму се почнува, кои што немале некаков контраст свој во својот живот, каде што им било нарушено собственото здравје. Без разлика дали е духовно, ментално, канцер и така натаму, значи било која зависност може да биде, нели? Така што тоа е тоа. Да, свртив нов лист и се решив на промена. Така. Можеме ли никогаш да објасниме зошто едни се оптимисти, други се песимисти? Да, лоши мисли нас ни надоаѓаат, нели, во текот и на денот, неделата, месецот, имаме вакви или онакви помали или поголеми проблеми. Лошите мисли ви ја креираат вашата реалност. Значи, кога јас бев со лоши мисли, во мојот живот имаше само црнила и контрасти. Затоа лично на себе, бидејќи го имам почувствувано, кога јас се сменив, јас се што зборувам дека ние сме енергија, дека е околу нас енергија, дека ние со својата собствена енергија вибрираме, дека и самите мисли се енергија. И кога луѓето ќе свата дека и самите мисли се енергија, бидејќи секогаш одат површно каков ти е животот, какви ти се мислите таков ти е животот, меѓутоа никогаш не навлегуваме длабоко. И кога ќе свата дека ние вибрираме, значи како се чувствуваме, таква реалност ги скрираме. Така, да. Сите сме ние насмејани, четири русокоси и една црнка овде во студиото, така? Убаво друштво. Денеска. Не, во друштвото. Да, да се пошегуваме. Многу е важно ли да се шегуваме на наша сметка? Апсолутно. Секога шегата е неизбежен дел од моите мотивацијски говори. Така, драги дами, многу ми е драго што ве собравме тука на едно место ово утро понеделнички, затоа што понеделникот е дефинитивно најдепресивниот ден во неделата, тоа веќе верувам дека го знаете, но не и за вас. Не би рекла. Ниеден ден не е депресивен. Така се зборува или некаде е напишано, може би, да. Почеток само на нешто ново, убаво. Господи, ти накажавте дека болеста и дијагнозата која што сте ја имале и ве направила многу посилна и многу похрабра жена. Да. Кажете ми, го пренесувате ли вашето искуство на другите луѓе за тоа што човек кога е болен, нели оно кое што му е најпотребно е надеж? Верувате, значи, секојаш која ќе дојде жена во борка и која ќе влезе, прво, нели доаѓат, ние перика делиме за на услуга, додека имат потреба од неја ја носат. И после извесен период, пошто јас го знам тоа, мене косата ми падне, примав хемотерапија и без две дојки сум. Значи, таа година, 2000-та, ќе ја памтам. Јас не велам дека лошо нешто ми се случило. Тоа требало така да биде. Три операции имав, ама храбро се изборев со тоа и секојаш велам, јас ќе живеам многу. Многу и покрај се, и покрај другите операции што ги имав уште 4, значи 7 операции сум имала. А јас велам ќе живеам, зашто јас секој ден сега седам или навечер ќе седам, јас веќе рачунам до година што ќе правам. Не утре, до година што ќе правам. Значи и никогаш не гледам негативно, ќе влезе жена расплакана, косата ѝ паднала. И ме гледам мене и ќе кажам, јас сум оперирана. За стварно си оперирана? Се дигам слободно да ме видат. Значи, со самото тоа што ќе те види жената дека си оперирана, не им се верува, знаеш, некојаш мораш тоа да го направиш. Мене не ми е стресно воопшто тоа. Верувајте, тоа за мене е еден лош сон, поминало. И ни се што из денес поминувам. Јас велам, сепак таа Богородица мајка, јас ќе спомнам. Таа мене ме чува. Та осетам некоја, секојаш кога ќе осетам некоја тежина одам во црква и верувајте, таму таа енергија моја, тоа што го осетам таму останува. Јас излегувам среќна од црква и одам, верувајте, си купувам нешто се часта. Ќе си купам нешто, тоа ме прави среќна. Зошто и покрај се, значи сите болести и се што поминувам, јас се осетам среќна. Среќна сум што сум жива, јас сум мајка. Јас сум баба, јас сум сопруга, имам прекрасни деца, внуче прекрасно, тоа ме прави многу среќна и морам да живеам. Така, сакам така, да живеам. Човек има за што да живее, нели, да мора така за и треба да си најдете нешто кое што ете Господјата, значи се спојува со Богородица. Да, да, да. Значи, затоа велам во едно мое интервју да ви биде оставен отворен умот за се. Значи, се што вас ќе ви помогне,
кој да мисли за вас дека сте ваква, таква и не знам каква, да, да. И да ве осуди воопшто тоа да не допира до вас. Така и треба. Секој да си најде нешто кое што него нему ќе му делува многу позитивно. Е сега, значи овие 6 години јас се најдов и тоа издувен вентил ми е баштаа Борка. Секогаш ќе бидам благодарна Биба Додева, зашто пред тоа бев една година како активен волонтер, ама веќе после почнав баш како јас што викам обврска секој ден од Сабајле да бидам таму, дали во канцеларија на делење на перики, дали на терен ние што си го викаме, на торакална, значи васкуларна, на онкологија, па и 8 септември го посетувавме. Таму влегуваш во соба и како да те чекат со душа, знаеш, да им дадеш поддршка. Со флаерчињата ќе им ги поделиме за само преглед, имаме друго што е карцином. Ама сето тоа е на хартија. Јас не велам дека тоа... Сега достапни ни се компјутерите, информирани друго сме доста. Друго е кога ќе бидете донив и кога нели во пракса ќе го луѓето сакат да позборуваат. Поготово сакат да зборат со човек што поминал. Што поминал сето тоа. И јас, верувајте, јас значи си правам на мој рачун тоа смеење, јас и на операциите знаев да се смеам, жените се собираа сите кај така мене во соба, никогаш не сум, јас се виткав, си мијев таму, после операција, секогаш сакам да бидам скрцкана, така... Да не се осеќам болна. Не сте се жалеле себе. Не, никако. Да, тоа исто така многу важен, многу голем доказ за таа позитивна енергија и за пренесување на искуство и нашата Наташа, која што многу често нели била гостинка овде во Канал 5, и не верувам дека веќе никој не знае ни што помина Наташа и како се држеше за време на болеста и како успеа да ја победи болеста и како успеа да им помогне на сите други луѓе кои што го имаат сличниот проблем. Наташа, водилката која беше? Па вака, сите имаме некоја водилка. Тоа е животот. Значи сакаш да живееш. Јас викам Господ не дава и Господ не зема. Еден ден сите ќе отидеме. Само да не биде тоа многу рано, да не биде, не, секој се бори за своите деца. Секој се бори да живее нешто и да проживее нешто. И затоа јас денеска живеам со таа мисла дека секој ден мора да ми е најубав и најпозитивен. Има секакви луѓе, доаѓаат и позитивни, и негативни, и те сакаат и не те сакаат. Некои ми викаат ти си мајка Тереза, мајка Богородица. Некои ми викаат не бе она заработува 100 денари. 200 денари. Значи, луѓето не можеш на сите да им удоволиш. Секогаш ќе ви најдам. Но јас секогаш велам, црното ќе помине и ќе стане бело. Значи, еве некна што ми се случи. Пред роденденот на ќерка ми не сакав да објавам на Facebook да не го расипам роденденот. Но се фе на пријателка на клиника од куча, од кој се кажала крај на ноември, она не свестици ја ваќат. И викам, дојди јас, ќе те однесам. Мали деца има. Сепак да видиме што е проблемот. И одам, ја снимам на ринген и викам, ај така сум во клиника, една контрола да направам крвна слика. Ми зимаат на хематологија крвна слика. Одам, снимам, се враќам за 15-20 минути да си ја земам крвната слика. И сестрата ми вика, нате, не тичи, ни вика, крвната слика, оди кај Стојанович. Викам, 31 тромбоцити, 2 кома нешто, вика, леукоцити. Како бе, викам, не е можно. Јас сум на нозе здрава, права, немам ништо, викам, како. И го гледам резултатот вака. Не, викам, овој не е мој резултат. Нема шанси, орам, вика, боди ке докторот. Абе, каков доктор, нема шанси. Јас се осекам, ај, викам, земе му уште еднаш крв, додиме заедно доле пред нас да го стават во апарат. Ми зема, не е проблем на те. Ми зема крв, одиме доле. 150 тромбоцити и 5 леукоцити. Како може за 20 минути до пола сат ги носам резултатите во ташна? Да биде таа голема, значи, дали се мешаат работите? Значи, толку се потресов, ама па викам. Ама не сте прифатиле дека нешто е лошо. Не, значи, така секогаш гледате од убавата страна. Да одам, так. И не отидов. Ни со лошиот, ни со добриот резултат не отидов. Затоа што јас сум сигурна во себе и во оној горе. Значи, ниеден доктор не е појак од Господ. Барам за мене. Значи, на секој, на сите доктори, секоја чест, и учеле, станале доктори. Так. Но јас се чувствувам дека сум окей. Значи, работам 300 на саат, немам време за себе и за своето семејство дома. Си извинувам што ќе ве прекинам. Ако имам јас такви особи, личности, кои што се преопседнати со нивното собствено здравје, јас не велам дека луѓето не треба да одат на контроли. Да. Мегутоа, да не бидеме обседнати. Значи, да. Сега, ако одам јас сега од овде, од емисија, директно во клиника, и сега да почнам да направам анализа на крв, на урина, на црн дроб, на стомак, абдомен. Нешто ќе најдат. Значи, сигурно луѓе, нешто. Секогаш велам, бидејќи се тие
од моје лично блиско обкружување, значи престанете да. Ама ти не убаво дишеш, не убаво кашлаш. Да, добро, не дишам, да, окей, добро, ќе земам сируп, ќе земам нешто природно или ќе одам на контрола кога ќе јас почувствувам дека треба да одам, бидејќи околу цигарите овде кога зборуваме дека треба нели да ги отфрлам, работам на тоа многу макотрпно. Меѓутоа, ако одите константно, значи по доктори, и ако се обседнете себе си со леукоцити, тромбоцити и не знам што се уште, на вистина, значи на вистина, вие самите ќе ги привлечете за да ги имате. На таква реалност живеете. И више не одам. Не, не одам. Не, значи, а за пушењето? Ако се чувствувате убаво. Да. А за пушењето јас имам сега нешто да ти кажам. Готово. Значи, 90% од луѓето кои доаѓаат кај мене за болење од карцином да побараат помош, се луѓе со здрав живот. Не пушат, не пијат, јадат здрава храна, спортисти имам, значи тренери имам, доктори имам што се болни од рак и пијат варова вода. Значи, дека цигарите и алкохолот, немам наркоман дојден да каже дека е болен од рак. Јас немам видено наркоман како изгледа. Значи, они не се болни. Јас не сум многу запознаена со варовата вода, ама ќе да, значи, она е базна средина, која што го алкализира организмот и го чисти од се. Аха, значи, како ние како што јадеме, тоа се таложи храната секаде, негде да, може да, да. Да не отиде. Сум чула, ама не сум истражувала за да знам. Така, значи, така, јас би сакала, да, добрши си, Нате, затоа што имам прашање за господјата Снежана, затоа ако го зборуваме нели за проблеми во животот, кои што сите ги имаме проблеми, и сега да. Многу е важен нели начинот како ние гледаме на проблемите, па дали сме оптимисти или песимисти. Проблем број 1, барем она кој што го знам од искуство со сите мотивациони говори со говорници со кои што сум зборувала, е дека луѓето се плашат. Значи, стравот е број 1 кај сите луѓе. Не знам, страф нема да успеам, нема да заработам, нема да најдам работа, страф од болести. Како да го пробиеме тој страф? Како ние да не се плашиме толку многу и да грабаме кроз животот? Знаете како, јас бев гостинка неодамна во една телевизија, каде што имав прилика да се јавуваат гледачи, каде што една господја кажа дека незиниот живот зависи од политичарите. Значи, јас тука веднаш поставувам контрапрашање. Како вас ви зависи вашето секојдневие од политичарите? Тоа исто можам да го свртам на следниот начин. Да, јас живеам во Македонија, јас не можам да сум мотивацијски говорник затоа што е ова Македонија. Так. Значи, не е ништо точно тоа. И апсолутно живееме во држава како и сите други луѓе што живеат. Има контрасти како што и секаде има контрасти. Јас сум жив сведок и жив доказ дека јас се искрирав својата собствена реалност и станав мотивацијски говорник, победувајќи ги сите стравови. Што ќе се случеше ако јас одев со страв да станам мотивацијски говорник, затоа што ова Македонија, ова е мала држава, тука луѓето не се отворени, дека нема да успеам. Престанете, секогаш велам на луѓето да си крирате мисли и слики дека ова е Македонија. Значи, треба да се свртиме од другата страна. Еве, денес пишав и на мојот Фейсбук, е на Тоше 10 годишнина. 10, да. Нели? Да, да. Зошто не се свртиме дека ова е Македонија, дека ова е убава држава, дека го имавме Тоше, точно. Го имаме Лебисо, го имаме, не знаме, Морија се, не ми доаѓаат сите. Имаме се. Дека имаме Калиопи, имаме... Прекрасни. Имаме една прекрасна, еве сежам кај што зборам, значи да свртете малку приказната. Значи ние ако викаме ова е Македонија, ова е страшно, ова е ужасно, овде нема просперитет, значи како ќе измениме реалноста со такви зборови? Така, затоа оптимистите треба малку повеќе да поработат, па да ги предомислат. Малку повеќе треба да се работи на одличени со себе. Да. Внимавајте, и на себе. Само да. Внимавајте како размислувате или што мислите денес, да. Кои тие мисли ќе бидат креатор на вашиот утрешен абсолутно. Ден. Абсолутно. Значи, јас можев да додам со истава мисла и да бидам онамо каде што бев пред да почнам да се занимавам со мотивацијски говорник. Мојата одлука да станам мотивацијски говорник не зависеше од ниту една политичка партија. Да. Затоа прашувам. Што денеска многу ги коче луѓето, еве ги слушам утре. Да, затоа прашувам како тоа вашата реалност зависи од пуштате ги политичарите си ја вршат својата работа. Сигурно сега ќе им направи некаква нервоза, па тие се лошо расположени, значи, па тоа лошо расположени. Знаете како, кога јас се појавив, постоја луѓе кои што мислеа дека не можам да станам мотивацијски говорник. За жал или за среќа, сигурно е за среќа дека постоја оние другите кои што ме осудија во наводници, кои што за жал беа луѓе од моето блиско обкружување.
Меѓутоа, им благодарам затоа што тие ми беа најголема мотивација за да продолжам понатаму. Да се избориш. Така што ако ги слушав нив и ако одев со тие нивни мисли, зборови, што тие ми говорат... И како те демотивираат, нели? Па не може мене да ме демотивираат. Напротив, само може плус мотивација да ми бидат. А може ли тоа да го кажеме во она смисла? Ако некој ви речи дека нешто не можете да направите или не може да се случи, тоа се негови ограничувања, а не лично ваши, така? Ако некој ви рече дека тоа не можете, тогаш бидете сигурни дека тоа можете да го направите. Значи, исто тоа, значи, околу стравот. Кога ќе почувствувате огромен страв, тогаш знаете дека сте на вистинскиот пат. Како да ви кажам? Па тоа е човечно. Човечно, мислам, некојаш и да си има страв. Така, и другите мислења треба да ги земеме како мислења, а не како факт. Сигурно. Апсолутно. Јас мислам дека се е во психата. Се е во психата. Значи, ако ти си психички позитивен и веруваш дека ќе успееш, и успеваш, значи, јас трнав од дома кога ти ми се јавик докаде сум. Јас не бев во Карпуш, бев кај железничка. Морав да те смутам малце. Види ме излажа. Да, ако кажеш што сега тргаме од дома, малку тоа важење, тоа крирање на... Јас морав така за да не те исплашам тебе, затоа што ти ке се исплашиш и ке речеш Леле нема да дојде. Леле ке закасни, а јас возам како Шумахер. Сум се возела со тебе, знам. Многу луѓе ме викаат Шумахер. Значи возам, не знам, сигурна сум во себе. Возам убаво, секогаш сум сегде на време, не се десило негде да закаснам и да закаснам, тоа било од минута до 5 минути, не повеќе. И секогаш мислам на позитивни работи, дека ќе стигнам, дека како само одиш на пат ми викаат. Вчера еден пријател кабе, како само одиш, што не ме викна мене. Ве, јас не сум сама. Господ е со мене и Дино Мерлин секогаш ми пее во кола. Така, знаете како Исус Христото го има кажано, ќе биде по вербата, по верата твоја. Да. Затоа викам, не навлегуваме длабоко. Ова е многу тесно поврзано, дека е се он од нас. Нели? Да. Тропни ќе се отвори, ќе биде повербата твоја, поверата твоја и така натаму. Јас би сакала да ги поканам и нашите гледачи, да не ги заборавиме и нив, дека вие слободно можете да ни се јавите, да се уклучите во оваа дебата. Зборуваме за оптимизмот нас проти песимизмот, зборуваме за стравот, број еден непријател на човекот, кога сака нели да си ги оствари своите желби и соништа. Така да верувам дека имате одлични ваши примери и ваши искуства да споделите со нас или пак да ги прашате нешто нашите гостинки. Вие, драги дами, драги господа, слободно ве повикуваме на нашите телефонски броеви да бидете дел од оваа емисија. Само да прашам веќе дали имаме некој на телефонската линија. Добар ден! Мислам дека не. Во очекување да се јави гледачот, ја само да кажам, рече Снежана дека го сака сладкото од смокви. Да. Добро, ама и ова од портокал е преубав. Ало, добар ден! Е, баш, ми мило се вашите врска. И одма да ги поздравам овие прекрасни луѓе што се доедени овде. Благодарам. Како луѓе, добри и се борат за доброто и на другите, и на Македонија. Јас ептен сум заинтересиран за сите, меѓутоа за мотивацијски одговорник. Ние во Источна Македонија направивме партија на Изгрее Сонцето. Сонцето ќе ја тврде цела Македонија и сите македонци, инаку овие две-три сорти што го уништуваат народот, што се болни, што одат, не знам какви или некај господијата Тања да бараат помош, ќе го снема тоа кога народот ќе почне, што рече мотивацијски одговорник, да верува во себе и да не ги интересира ниједен од политичарите, поросто политичарите државата ја уништија, земјата ја изедува, фабриките ги изедува, народот ги изедува и сега види што ќе биде, не знам, затоа оваа личност, мотивацијски говорник, ќе ни треба на сите македонци, посебно за Сонцето, пошто Сонцето ќе биде врска за сите македонци и за сите православни луѓе во светот. Пошто не е во прашање само Македонија, во прашање православниот свет. А Сонцето ќе го спаси православниот свет, затоа што тоа ќе биде врската и волјата на народот за по-добро утре. Тоа ќе биде спасител на светот, не само на нас, македонците. Затоа ќе барам контакт со неа, ако може да каже телефон сега Арно, ако не, каде во Скопје да ја најдеме,
да почнеме да контактираме. Добро, ви благодариме за јувањето. Ви благодарам, господине. Господин рече дека од Источна Македонија. Да, јас бев во Штип лани, меѓутоа може да ме најде на мојот Facebook профил Снежана Билко. Може и телефон ќе оставам после на режијата, можам и јавно, не е проблем да го кажам. Јас правам мотивацијски семинари и работилници низ целата држава. Во Скопје и низ другите градови. Так, така што можно сите оние кои што сакаат да дојдат. Да, имам свој YouTube канал, имам свој Facebook, снимам мотивацијски видеа, правам семинари, работилници. Достапна сум, затоа и постојам. Убаво е со таква мисла, убава мисла од некого, нели, да ви почне денот. Некогаш седнувате и размислувате и велите да, тоа е тоа што треба да мора го така да го смена. Да. Гледам дека голем проблем е сега, нели, да се надоврзам и на она кој што беше вчера, тоа е, нели, политиката и гласањето, и некако на луѓето им е многу тешко да излезат од тој живот надвор од политичките партии. Така. Мислите ли дека ета политиката допринесува за дополнителен стрес кај луѓето денеска? Господинот кажа дека политичарите ни прават ова, тоа не знам точно кои зборови ги кажа, меѓутоа јас ке речам сами го правиме тоа. Не го прават тоа политичарите. Секаде има политичари и ние живееме во едно општество и апсолутно не може да го измениме општеството, значи така функционира светот. Секаде постојат политичари, секаде постојат председатели, премиери и така натаму, меѓутоа народот таму во Холандија, било која држава европска, па и оние другите, значи не знаат кој е министер за, појма неам, за образование. Значи, сами го правиме тоа. Што можеме ние да измениме, кој е денес на власт? Што нас тоа ни менува во нашето крирање? Луѓето не го користат доволно својот ум. Многу малку го користат умот. Не се свесни колку умот може да продуцира. Значи, јас доживеав еден стадиум каде што на вистина доживеав моките на мојот ум, која што е преголема. И ние многу малку правиме со нашиот ум, а можеме да правиме чуда. Да. Тоа е тоа. Да се согласуваме. Така, потребен и совет и поттик, не знаеме може би од каде да почнеме и што да направиме. Затоа постоиме. Така? Ние, знаете како, некои луѓе, лично јас имав контакт со оние, она докторска база од психијатрија, од психолог и така натаму, меѓутоа не можат сите луѓе таму да се пронедат. Јас не сум против. Значи, во одреден степен од вашиот живот може би токму ќе ви треба психијатар, или токму ќе ви треба терапија, или токму ќе ви треба разговор со психолог, социолог и така натаму. Меѓутоа, кај мене во мојот случај преобразба направија токму мотивацијските говори. Ете. Значи, не се отвараат сите луѓе, не наоѓаат решение во таблети. И сметам дека навистина некогаш можете е убаво, без таблети, апсолутно не е убаво. Меѓутоа не во секој случај. Да. Значи, зборуваме веќе кај канцерот. Не, зборувам за психичката состојба, за психијатријата. Да, веќе да, друг проблем, да. Јас не користам никакви таблети. Јас и кога бев болна од канцер, исолив све, дури тие декортино што ми ги дава, јас не ги пиев. Значи, јас цела кутија дома, кај сопругот, пошто не живеам сега со него, цела кутија декортин стои, упоминал рокот пред 7 години, но јас не ги пиев. А ви кажа ги дава, да, да, они ми ги дава, јас не ги пиев. Значи, јас бев против лекови и ден денеска сум против лекови, за тоа што не пием. Кога ме боли глава, нек направев заби. Јас ќе се напијам чаша винце и ќе легнам да спијам. Борите, значи, таа болка јас... е не, не, знам. Добро, зборувам за таа болка што јас сум ја истрпела, кога јас бев болна од рак. Јас немам 3 ребра. И јас позитивно врзувам машна и се правам дека мене не ми фала 3 ребра. Јас сум жива, здрава и права, и тоа е најбитно. Да. Дали имам 3 ребра, дали сум искривена или не сум искривена. Мене тоа е Божја работа. И јас тоа така го сваѓам. Дали сум убава или не, за себе и за моите деца сигурно сум убава. Да, најубава и незаменлива. Да. Но лековите, не знам, имам фобија спрема нив. Јас не ги конзумирам, јас не одам во аптека да купувам лекови и немам дома лекови. Значи, сум против затоа што мислам дека сепак и тие лекови се штетни за пиење. Да, ама мене едно што ми се случи. Во моменти значи, одредени значи, мора да пиете. Мора да се да, пие. Во некој... Јас имам длабока венска тромбоза и мајка ми не со некоја лоша намера. Ај малку одмори се. Знаете што ми се случи? Добив тромбоемболија. Јас имам 7 операции. Ама таа тромбоемболија најсериозно беше, верувате дека тоа Толовски прво, и ќе му го кажам и тоа прво рече, која ги виде рентген снимките, дека има метастази веќе на плуќа,
Ама бев јас упорна, сменив уште неколку лекари, излезе дека имам тромбоемболија. Јас 10 дена бев врзена за кревет, што не ми се случило на ниједна операција. Јас после 2 сати ја станувам. Јас лопата не сакам, ама тогаш морав да ја користам. Значи, лековите, кај некои болести, мора да се употребува. Јас месец и пол бев непократна. Не, во ред е. Ама, веќе, зборуваме, канцерот е не, так, веќе, болест, зависи, кои болест, да. Тоа е хронично. Јас мислам дека се е психично. Се е до психичка, да. Точно. Јас и сега да помислиш дека си болна, ти ќе бидеш болна. Не, јас велам здрава. Затоа мислиме дека сме здрави, да, затоа ја и на болните им викам. Иако си болен, иако нешто има во тебе, што мора ти да треба биде. Да мислиш дека да си здрав, да. И здравието ќе ти дојде. Да. Ако мислиш на болеста, болеста ќе ти дојде. Јас сум жив пример, јас сум цело време обкружена со луѓе кои што доаѓаат од најразлични болести, јас се тргам на страна од тоа, јас сум најздравата личност, јас да не се урочам, чека да се. Ај така, помести се, помести јас, се, помести на лекар идам еднаш годишно, па може не еднаш годишно. Ма не е глава ако имам некој да ме боли толку. Да, ма ние еве во нашите предавања, значи и едукации што ги имаме, имавме пред некоја година и во основни школи, во средно веќето, значи, зборуваме за канцерот на дојка. Нажалост, веќе многу млади девојки заболуваат, значи, има и веќе и починато. Нажалост, не се поштедени ни мажите од канцерот на дојка, кои што тие пофатално завршуваат, зашто тие мислат дека тоа не може ни да им се случи. Тој нема не симптоми, нели? Поминува да, дојка, не, има симптоми. Ама мали, имате израстоци, јас кога видов во дневна човек, адвокат, едуциран со толкав канцер, кај што докторите дигнаа веќе раци од него, и тој е сигурно починат, морам да го спомнам, зашто Наташа, што рече, не пиел и не отишел на лекар, можел, значи, кога го осетил израстокот, тоа да се извади, да се среди со хемотерапија и да си го продолжи животот. Значи, јас сум за медицината. Не велам дека и алтернатива не треба да се. Значи, во тие ходници, кога чекаш таму, знаеш што, жените, ти што праеш, што пиеш, а, јас тоа правам, јас варова вода пијам, јас тоа направив, ово направив, се се проба. Ама, јас на прво место, луѓе, ја ставам медицината. Значи, некаде медицината во тие болести мора, значи, не смееме, јас сум против, некоја жена која ќе дојде, јас одбивам хемотерапија. Значи, верувате со тоа, добро, си тоа попишува. Право на личен избор. Значи, секој има право не, на свој рете, избор. Точно. Значи, хемотерапијата колку е добра, толку и штетна. Знаеме, знаеме. Значи, едуцирани сме за тоа. Е, така. Значи, да. Јас знам, не викам дека јас не верувам на медицината. Јас знам што ми но, да ви кажам, дека повеќе верувам на природната медицина. Значи, вие сте повозраст од мене. Така? Да, дали јас сум 62 години. Јас дали порано? Моите години не ги кријам. Дали порано во селата имале доктори? Немале. Имале во град. Дали они порано оболувале од канцер на дојка, канцер на матка, кај што е најчесто кај жените, канцер на плуќа? Имало болести? И тогаш. Имало редко, и тогаш. Редко. Ама редко, ама во кој време живееме? А од што е епидемијата? Знаеме од што е. Господијатина? Од нездрав живот и од лекови. Така, да. Знаме. Ајде, ќе зборуваме само за убави работи. Не, убавата мисла е водилка низ животот, велиме. Како мислиш, таков ти е и животот, а вие сте пример, така, дека добро, позитивно размислувате, оптимизмот е вашата преокупација, така, и затоа одите и чекорите низ животот. Јас оптимистички одам. Сите проблеми се надминати, така? Само така треба. Јас, личното моје искуство, значи, ме направило така да мислам. Јас не одбив никаква терапија, се што требаше направив. Затоа што верувала господијата дека тоа ќе помогне. Ти ме верував, истото го имав и јас денес алтернативни, ќе слушнам за тоа, јас си го правам. Не велам дека не верувам и во алтернативните лекови. Доста читам, едуцирана сум и од таа страна. Да. И јас знам да кажам на некоја жена, поминало 5 години и еве дошла и треба, ние имаме психолог во тимот. А јас како социјален работник, како паталец, имаме лекар, имаме, значи, ние сме еден тим, кој што функционира одлично, да ви кажам. Сум била јас во вашиот тим. Бевте и јас, веднаш кога ви кажавме на господјатина дека и вие на тоа знаеме, да. Значи, верувајте, тука знам да им кажам на жените, пробајте и тоа да видите. Ја што сум го пробала. Не можам да на некоја жена да ја кажам земи го тоа што јас не сум го пробала. Да, или што не знам. Тоа е нејзин избор. Да, да. Ама сепак велам медицината да биде прва.
Значи редовни прегледи, редовни само прегледи кога зборуваме за канцерот. И превентивните кои што се многу важни. Така, превентивно што е, да оставиме акцент, да. Откриено рано, верувате дека излечи. Превентивно, меѓутоа да не бидете обседнати. Да, да, не си некој хипохондрик, еве што е порачено и колку што треба, така? Мајка исто е почината од канцер пред 13-14 години. Јас го поминав тоа цело семејство со нејзе, тој неубав пат, две и кусур години. Многу млада, на 55 почина мајка ми. Меѓутоа, имаше предзнаци, каде што сметам дека да, не се реагираше навремено. Кога ќе видите... Тоа е најглавното, луѓе, да се реагира да на време. Сепак, велам сега, поместена е границата за канцер, разборуваме, зашто месец октомври е. Треба еднаш годишно еко прегледи. Преventивно, заштит, еко, и ако веќе нешто забележате, делувајте, луѓе, зашто така, јас сум пример. Да. Јас така лично сум си пример и јас сама си осетив дека не сум добра. Јас од 98 трчам по тие ходници. Значи, се борам. Јас сум борец, можам да кажам не борец, јас сум борка. Сите сме болести. Од самиот канцер се надоврзаа многу болести и верувајте што морам да одам, морам да живеам. Имам прекрасно внуче, син, сна, маш, кој многу ми се нашол, кој многу ми помогнал. Тој ми беше единствената поддршка тогаш. Синот го тргнав настрана, зашто тој си имаше свој живот, баш тој тинејџерски живот. Верувајте, значи, малку, нели, тоа се теми тие години. Секој млади има своја тежина, сите сме го осетиле на своја кожа. Јас би сакала да прашам само дали имаме еден гледач пред да го пустам моето следно прашање. Ало, добар ден. Повелете, госпоѓо во програма сте. Добар ден. Добар ден. Поздрав до прекрасни дами. Не се знае која од која е поумала. Благодарим. Благодарим. Да дам оцена есетка стихка. Многу. Фала. Ги поздравувам госпоѓите кои се поминале низ тешката болец. Имам соочување јас со сопругот. И јас имам исто болец кој што не е баш најсјајна Паркинсова болец. И јас секој што викам не сум болна. Да. И се работам. Што кажа господите дека сака да прави сладка, јас сум истата таја, не само сладка, и јувки, и тарана, и зимници, и се. Со љубов правам, со љубов давам, и многу сакам да дарувам, и многу сакам да видам макар смејани жени да се среќни. Тогу се осеќам и ја среќна. Сега почнав, мојата болест да заборавувам со любезност, со дарување. Идам, дарувам, сакам да помагам многу. Скоро доживав еден многу убав лик, ми е криво што не го сликав. Толку изненадена беше главната сестра во Батовци, толку беше зрачеше од љубов, тоа ме направи уште посречна и ја не мислам на мојата болест, некој што одам со две бастунчини, а некој што едно, колку пати ќе паднам, ќе станам, па ќе се прекрстам, да, хвала Боже, не продолжувате понатаму, така, така, да. Многу е битно да си позитивен, кој ќе станеш позитивно, а не негативно да размислуваш. Да, да. Секогаш треба човек да е позитивен, затоа што животот е тоа. Ако нема проблеми, нема значи живот. Проблемите се кај народот, и овошките, и дрвјата, и они имаат болести, како што имаме и ние, и животните. Така треба да сме свесни за се. Наташа лично е познавам, малку се поправи отворено. Не, од убав живот. Тук камерата така, па камераше се не сири, не прави малку. Да, во живо не сум толку. Елегантно. Пополнето, да, елеганција. Да, убаво се чувствува. Така. Ви благодариме за јавувањето, ви благодариме за убавите зборови што ги убативте до сите нас, до нашите гостинки посебно. Да, убавата мисла нека продолжи и понатам. Покрај толку благо се комуницираме нормално. Стварно. Не. Имаме до прашање до госпоѓата Снежани, затоа би сакала да резимираме темата. Колку што ни е битна нели физичката хигиена, да се бањаме, да изгледаме убаво, да одиме на лекар, нели да се чувствуваме убаво, колку е важна менталната хигиена и колку луѓето посветуваат внимание на менталната хигиена. Најважна е менталната хигиена. Јас држам часови еднаш неделно по медитација.
Еднаш неделно, еден час трае, значи еден сат. И секогаш велам во здраво тело, здрав дух, меѓутоа јас ќе ви кажам во здрав дух, здраво тело. Секогаш некако така ги почнувам часовите, иако сум поранешна балерина, тоа често го зборувам. Игра во ребис 10 години, така што точно знам ја што значи да вежбаш и да нели тренираш физичка активност, балет и сето тоа. Меѓутоа, јас дојдов до такво спознание од личното свое искуство, дека на вистина во здрав дух, здраво тело. И тоа е тоа. Така, добро. Имаме уште некои се 2-3 минутки. Јас би сакала да ги прашам гостинките веслега наши дали убаво се поминаа. Гледам дека се секогаш да. Оптимистично расположени. Како не? Мора оптимистички. Јас сум ранобудец. Секој ден јас станувам 4:30 сат. Мојот ден... Рано медитацијата, да, медитацијата кај мене почнува во 4:30, во 5, значи јас сум тогаш сама со себе. Најубавиот. Значи си посветувате време и внимание на себе. Тоа е моје време. Да, тоа е моје време, зашто навечер тоа е нешто што Снежана го препорачува, да, да го правам, така? Тоа е мојата медитација, се бајле, сама сум и тогаш веќе си го планирам денот и што ќе направам не денот, месецот и годината. Јас знам до година што ќе правам. Така и треба, браво. Јас секојаш велам, јас ќе живеам долго. Долго ќе живеам. И со таа мисла одам напред. Никојаш не мислам дека утре ќе умрам или еј, што ми се случува. Нема шанса. Тоа ќе браво. Јас немам време да размислам. Е, така, да, од многу обрски. Јас за година немам време да размислам. Не, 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 јас размислувам. Мене утрото ми почнува. Мене утрото ми почнува со насмевка, со луѓе, навечер до 10 завршувам пак со насмевка со луѓе, легнувам и не мислам за до година, мислам за утре. Море, мислам. Да сум жива и здрава. И сега да ми кажете. Одиме за Грција, јас ја палам колата и јас така. Јас не размислувам. Исто сум јас. Значи, јас... дајде се договориме, еви камерманов ќе одиме. Доживе сегашниот момент, така да кажам. Да ви кажам, запознав еден ваш камерман, кој што беше кај мене дома на емисија. Кога се снимаше, кога беше, да, херој на неделата која ме одбравте. Така. И толку многу в печаток ми остави. Толку јасна негова впечаток му оставив, што не знам, значи, ете, позитивните луѓе се сретнуваат. Значи, се привлекуваат. На пат, на негде било каде, и го поканив кога, сака да повелиете на Влашка пита. И сепак, јас сум домакинка, знам да готвам. И само снимателот. Да, следниот пат, еве, ке ме викнете и ке ми кажете ја ништо да донесам. Така да, поздрав и до сите сниматели, камермани што се од другата страна, што не ги гледаат гледачите. Но се стварно луѓе со душа, луѓе позитивни. Затоа сите си одбираме со кого ќе се позадикаме. Ете така. И само на крај да завршиме со она мисла дека вака како што сме расположени, насмеани, позитивни, оптимисти, така. Да им покажеме на песимистите и на оние најголемите дека немаат причина да бидат да, песимисти. Да, и секогаш така? Да одат со мислата дека дури најголемиот песимист нема доволно сознание да биде да песимист. Да. Ете така. Да. Ви благодариме што ни бевте денеска. И ние благодарам. Благодарам. Убаво и пријатно друштво и во следна прилика секако повторно заедно. Така, јас би сакала за крај само да се заблагодарам на госпоѓата Атина за сладкото. Има многу, јас сега значи, на сите ви ставам. Имате таму и погача, имате и када и останува тука. И бајадера. Останува, останува нешто не знам. И на Ната уште еднаш да е жива и здрава киркичката. Некако многу благо и после зашто сме изгледале така. Не, па не мора вие се да изедете. Може да дочекам да си ја мажам. Да. Нареден пат ве викаме сите повторно во кујната да имате некоја улога. Може? Може. Да не видете од оваа страна. Ја нешто лесно, пошто не сум многу поготвена. Ако не? Некако, да. Наци ми за вас, госпоѓа Атина, знам. Јас се готвам, се знам да готвам, ама нешто многу некако не сум баш да готвам. Ама еве, поди вака поисто ти ќе поднаучиме нешто. Знаеш што знам јас? Во 10 саат кога немам работа, јас станувам, е сега ово ќе правам. Маш ми што не седиш мирна? Не можам, тако темперамент сум јас. Сакам, живам, тоа го правам со љубов. Не дека не со љубов, затоа не ја изгледа и затоа. Не ради се крвате и се само правите. Љубов не, ама секој ми знаеше да каже, сега ми се јаде нешто благо, за 15 минути ќе направив, уште топло, леле, кога го направи? Значи, сум сакала да биде среќен. Значи,
Тоа сум го правела за тој да биде среќен, не за мене. А јас научив да готвам со помош. Тајната на долгиот брак може и тоа да е. Да, она беше. Не, нема врска храната. Не, храната не е важна моментот. Не, се крвави беше кој среќен ден се научив. Еве следна тема ќе ни биде тајните на долгиот брак. Да, дека љубовта преку устата влегува, не знам ја стара. Точно. Точно, точно, точно. Тоа за помладите да како ги тиме мажите да не сакаат. Е, така. Така, така. Инаку што вам морам да го кажам. Секој маж сака жена што знае да готви. Една моја пријателка ми вика, Нате, не е точен рецептот што си ми го дала, ништо си утнава со еклерите. Кам не бе саве истата. Не бе, Нате, јас ги направив како ванилици, а твоите вика на. Рекам, тоа е кога работиш со љубов. Да, значи јас кога било што да правам во животот, тоа го правам со љубов. Така, не само за готвење, туку за се радуваш самата себе во тоа што го работиш. Значи затоа викам, ги сакам сите луѓе без разлика која партиска определеност се. Јас за партијата не можам да се надоврзам. Друг пат не викајте волку зборлести. Да, може би да се кажеме. Епа, ви останете и во другиот дел што. Да, инаку. Да, инаку јас не ги разликувам ВМРО, СДС, ДУИ, било кој, значи мене сите луѓе ми се луѓе. Сите луѓе ги сакам и на сите луѓе сакам да им помогнам да се излечат од сите болести. Значи сите да сме живи, здрави и срекни, го посакувам на сите. Леле, колку убаво. Ајде сега, како да одјавам ваква емисија, ајдете сега. Скажете, никако. Ние ќе се останеме и ќе си јадеме. Може? Јадете си, ебе, вие погачата. Да, добро. Ви благодарам уште еднаш за денешното гостување. Ние во продолжение ќе се надоврзаме на темата со Билјана Дебарлиева, тоа малку подетално, веќе после утринските вести. Останете со нас.